Анџо! Анџо! Ти ме викаш, јеротие? Не пили на лабаго, мајката! Те викам нормално дека ти викав. Је, мори пацени, мори несреќо. Седни онде. Нешто сака да те праша. Прашај. Ај, помири сај. Не ти го дај да се прскаш, да се миришеш со него, туку да видиш, да прочиташ. Абе, мирисам на праска! Ако ти ја в дупа една одавде преку светила, ти кажа мирисало на праска. Мирисам на ѓока! На кој ѓока, бе? Имаш ти некој ѓока в куќи, фамилија да реча? Не. Немаш? Не. Ак немаш ти, ма ќерка ти. Абе, шо зборви, зборви да те разбера? Не зборува ја, мори, не зборува ја. Тој зборува! Кој? Ѓока, баба, мајката, кој, 100 пати ти реков. Море, горе што овде. Прочитај, шо пиши, Цве? Прочитај. Еми, ѓока пиши. Не, отаде, бре, глупо створение, не отаде! Одовде, озгора, редум, ова ѓока е потпис. А, озгора. Озгора читај. Глупо едно. Существо. Бао, мајката, не можеш да се разбереш со тебе, чуј. Читај, бе, читај. Марице, душо моја! А, сега ти мирисат на праска? Мирисат! Али не ти мирисат? Читај па така. Го примив твоето слатко писмо и го избацвам стотина пати. Чудо е што не го избацил и пошчарот. И со управникот на пошчата што се измували еднуш. Живци е, че ми скините, бре, овде ќе умре некој на место. Може, бре, миокардиоинфаркт да добија. Аха. Дали си ти точна при својата ниско интелигентна свест? Не си нормално, не си дека може овде да се ничко са ко пупунец. Читај па така, виж што пишит. Читај слободно. Ќе постапам точно според упатствата што ми ги постави ти во него. Гледаш? Гледаш или не гледаш? Гледам. Ќерка ти почна овде упатства да ми испраќа. Почна овде циркулари да ми заведува. Протоколи да пушта, баго мајката. Читај. Едвај го чекам среќниот момент да притиснам. Шо? Шо да притисне? Баго мајката! Тоа е едно створение шутмага. Шо? Шо да притисне? Пакнеш на твојата уста! Ах, не чудо е што не вели да удра печат на твојот циркулар. А? Аха, акај. До твојот гроб, верен ѓок. Ето ти. Виде сега кој е ѓока? Видов. Цел, од глава до петици. Па му семето него. Кој се меша твое во началнички работи, како може така, бре, баго мајката? Абре, јеротие. А? Да те праша тебе нешто. Да ме прашаш нешто. Од кај ти е тебе ова писмава? Писменцева? А, ова. Ами, си леташе со авион вака, и како што си леташе, си леташе и в двор дан падна. Шо бре, бе, му вика, бре, Абдал, еден во авлијава наша. Ја ти донесов писмо, господине началниче. Дај да види, го видов. Стварно? Аха. Во авлијава наша. Во авлијава. До плугови. До тракторче, онде. Пошчарот го донесе, бре, анимал еден! Авионче донело писмо, баго мајката. Пошчар носи писма. Ами за неа? Не! За баба ти стребрена. За неа, нормално за неа. И ти го отвори, а? Знаеш ли дека Марица моето описи на јаготка? Слушај, не вреќи, нај ми се ти многу, аме обесен ден на чинерон онде. Го отвора, нормално дека ќе го отвора, зашто не го отвора? Су отворал ја писмо од далеку поголеми господа, не ќе го отвора од џога, ба, о мајга. Од џога не го отвора. Јеротие. А? Ти многу, многу писма така отвораш, ама затоа работата ја изгуби. Па шо? Аха. Па си ја изгуби работата, си ја изгуби, после една недела, 4-5 месеци одмара. О, 4-5 месеци, после не станав началник, мор? Стана! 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 Како, баго мајката, играм играчки? Станав началник. Ама не, види, ја ти кажа ја. Не, што сака ја да го отвора ова писмово. Неќе, ево. Писмо стои. Неќе отвора, до пипна неќе. Ама пусто око ми се сажи, сад вака го гледа. Го гледа вака ја ова писмово и саде го гледа. Ама кој ќе ми заклокоти нешто однатре вака. Однатре глобоко, одоздолу, одоздолу, однатре. Кој ќе ме разглаби, и ја му вика на рачиште во лево, нема тај тоа. А вика, нема. Пушти, Мали, пушти, пушти! Пушти го, мори. Не може. Ќе го отвора, ќе го прочита, Мене ми е посладко едно писмо да отвора, да прочита, отколку да изједа три порции сутлијач. Ти знаеш колку сака јас сутлијач? Знам, знам. Знаеш, а? И ете, од сабајлина. Гледаш колку писмишче има добиено? Во цела кариера немалку добиено. Дел министерство, нешто, некои пратки, некои сметки, баба мајката. Кој ќе види едно? Мирисот на ѓока. На праска мирисот. Не. Не може. Уште од сабајле, баба мајката, кафе не се има напиено. Добро, направено е кафе. Ѓока, дај го кафишчова. Да се напијаме. Го погоди? Го погоди. Да вида. Абе, што ти е, што плюкаш, све му кладов? Кладе. Пенис кладе. А му таму кладов. Слушај, ја на момичиште на наши уште еднуш ако напиши писмо, има прстине да ги исечам. Мори со носот ќе го напиши, так сака да го напиши. Со носот ќе го врти мастило и ќе шкрапа. Стварно? Да. Да не реча. А мори, шо? Шо ти? Ништо ти! Ја да те праша тебе нешто, ако е возможно. Госпоѓо. Прашај. Али ти ја виде ова паковкава од кај е дојдена, да не реча? Али не? Не. Не виде? Не. Ај види ако сакаш. Да вида? Да видиш. Леле, јератија, да вида. Леле, ангел, да видиш. Жити мене да вида. Жити мене да видиш. Чита таму, мори, писмено си, не си писмено. Чита што те прашо. Од Битола е. Од Битола е. Од Битола. А? Колку пати ти има речено, мори, колку пати ти има речено? Колку пати ти има речено, мори? Косите ќе ти искуба, бе, существено, безобразно. 100. 100. Да се 100! Колку пати ти има речено, немој да пушташ момчишино кај тетка ја Битола. Ако јерати, ако нак си помини. Си помина таа. Можеш и ти сега да си поминиш, ама од другата страна. Бате будало едно. Јерати, па мислев дека ќе биде добра прилика за неа. Каква добра прилика, мори? Ѓока од Успич добра прилика. Господинот Вико е добра прилика, баго мајката. Уште не знаеш, уште не знаеш да прорачунаш со твојот ултраминимален мозок. Кого? Ѓока добра прилика. А ти, ко мајка, да ја кажеш, да ја подучиш. Абе, изборвев, шо дека изборвев ко не баш сакат? Ти мене ме сакаш ако се задовне? Не. Не. Што ти вали сега? Штикли. Љуби. Штикли не фали. За да ти виснеш од таа глава, бе, ѓубре едно ѓубрасо. Ама и ти немаш на незе навалувано ко што треба, али е така? Признај. Така е, па мислев дека ќе се заврши таа работа. Каква работа, ма? Каква работа, ма? Ами знаеш таа. Каква работа? Ја не знам дали да те убија, дали да ти ја скина главата, али да те поставам ко зумбула овде сега. Што јас со тебе да чина, што со тебе да права, баго мајка? Али треба буквар да ти напиша? Али треба што да ти напиша? Што си олку глупо? Немој, јерати, не ме карај, повеќе нема да правам така. Не плачи. Де, мори, не плачи, баго. Ела да ти кажа за Вики, да ти кажа, ела, да те располажа. Ела. Мори, кај нас канцеларија, кога имаш ти чуено, видено за кривица некоја, мори? Нема кривица. Господинот Викјо, актови сто на маса. Истра актовите, нема кривица, нема ништо. Не му е гајле, мислиш? Министерот да го избаркат на работа. А, има тој пари, бале. Има? Има. Колку? Колку? Пари има тој. Се сеќаваш пред две-три години кога дојде овде, гол ко пиштол. Ништо, ништо немаше. Сега го гледаш. Куќа на три спрата крена. Не ко наша располагај му, али крена. Да. Не е тој ко Живко, дај му едно чоканче ракија и слечи гашчите. Аха. Ој, знај да молзит, бре. Лати вака на државата и крц, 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 не млекото крвта ќе испија. Таков зет сака ја, не ѓока, али разбра. Ја те разбира од преска. Ама може ти личам на петел? Може ти личам на петел. Па што ќе личам на петел? Ја тебе не ти личам на петел, ко се задам не. Ми личеш. Признај. И сега малку личиш. Ми личеш. Ти личам. Ми личеш. Сега земај го, писмишче. Кафиче да крени. Земај го со се опаковкава. Да го истриеш тој носот нејзин, зашак дојда ја, поплаќа направи. Бегај, мавни се. Бегај, мавни се. Друг пат кога ќе влезеш подготвена да улагаш. Добар ден, господине началник. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ја не може, не може, не може, не може, зинца се, ајде така, бре. Така е, господине. Нормално. Нормално дека е така. Ја не може, не може овде да се побудела заради некој што е будала, али е така? Така е, господине началник. Нормално. Шо е тоа, бре, дај да. А, телефакс. 2-0 за мене. За кого? За тебе. Од кај, бре, од општина или шо? А, не, од министерство е. Али рече од министерство е? Да, господине началник. Од министерство. Од министерство е. Нешто доверливо е? Е. Е. Шо е? Шифра е, господине началник. Шифра е. Шо е? Многу е доверливо. Многу е доверливо. Те опитав, добре. Шо е? А, не знам, господине началниче. Ја реши? Ја решив. Шо е? Не знам. Како бе не знаш, баба, мајката? Дозволи да ви покажам. Ај, покажи. У! Полека, бре! О, началниче, сме се поновили. А, зедов, завчера зедов да ти кажа, бев донде до Германос. Аха. А, шо марка ви се овие? Шо марка се? Сони Ериксон, оној новиот. Сони Ериксон. Аха. Ја требите на гарнитура ваква се. Зедов пред некој ден гарнитура една, дурек, сребрасти, вака ко мене. Ама многу боцка е одзола. Те дупи одзола. Ме дупи одзола, не може да седа убаво. Зато ти веле оди у Германос, ти се правиш. Добро, ето сега. И јас. Прекин. Да видиме што е ова. Ево, прочитајте. Да прочитам. Што е ова, бре? Шифра е, господине началник. Што шифра е, бре, ова? Сина риба? Ете. Да. Напумпана власт, баго мајката, Вардар Охрид, општина Трошак, стоп. Напумпана власт, пуп, резе, кадифе, кадифе, оп. Што е ова, бре? Шифра е, господине началниче. Шифра, а? Шифра. Знаеш ли дека ова може да е некоја важна работа? Сигурно е. Сигурно е, нешто така, важно. Од околу замотано. А, така! Завиткано. А, така! Дотерано. А, така! Да не реча. Сигурно е. Сигурно е нешто важно, зашто ја пола сат се мачев да ја реша и ништо не можев да узнам. Добре, ај ти што не си узнал, убаво, ја што не можев да узнам. Значи е уште поопасно! Значи е нешто што е многу важно! Значи е Значи многу е важно! Многу важно! Значи многу, многу важно е! Значи... Прекини, бре! Зашто ќе тоа да те избрке тебе на работата, не три со шифра да се јавуват, ќе речи господинот Диќо мрш. Заш, ако смеја да праша? Заради як тој нешто искрено, заш, баго мајка, да си речеме вака, меѓусамно. Така е. Така е. Така е. Да беше и вас да ве пушча с пензија што зедовте кредит на туѓо име, не требеше со шифрата да се јавува, така е или не е? Така е. Така е. Ама прекини. Така е. И не туку траскај зелени, баго мајка. Траска зелени. О, ова работа е опасна, бре, бале. Опасна е. Опасна е. Опасна е. Ова напумпана власт, знаеш што може да значи? Навреда. Навреда. Ете. Кому? Нам. Мене. Вам. И мене. А, вам. И тебе. И мене. И тебе. И мене. И на сите нас. Така е. Така е. А да не, може, може. Некоја мобилизација да не рече? Може! Може е мобилизација! Може, а поп што бара мобилизација? Значи не е. Значи не е. Што? Значи, знаете што е, господине началниче? Што? Нешто трето е. Точно! Точно, сега ќе ти кажам зашто. А, заш нешто не е? Зашто трето? Заш нешто не е? Нешто. Значи треба да е. Трето е. Значи треба да е. Тоа е. Шо? Да видиме ние сега. Ша е посал. Чекај, бре, ти го реши ова кој што треба? 100%, господине, ја ќе ви донеса списите, ако не вери. Не, ако треба, дода да и Не, не треба, ба го запнал. Не треба. Решаваше според долната што е за решавање шифра. Според нејзе решава. Нормално. А со горната проба специјалната? Што те прашам? О, не наместев до. Со горнава? Аха. Али пробав да ја решам, мислеа, со она што е специјална. Со нејзе де. Замислете, господине началниче, не пробав. Ја не знам што ми од сабајле. Ја се Заш? Вака ми правиш, бе, Витьо, заш? Пардон, господине началниче, пардон. Са, зелени траскаш. Пардон, господине началниче, зашто ме гајате, секој ден ме гајате. Си дозволяваш овде пред мене да те кара? Ама секој ден ме гајате, нема ми моја. Земај, решај, не. Ја реша, сега си ми мајка ќе ја реша. Излагај надвор. Не ја реши, баго, мајката. Не може да ја шифра никаква да реши. Шо пукаш, портегнени, куќава, шо пукаш? Сакам ќе правам мор. Како така што сакаш ќе правиш? Така лесно. Шо ти е тебе денеска? Шо ти е тебе денеска? Шо ми е мене денеска? Ви го отворивте писмото. Му го прочитавте на целиот свет. И сега шо ми е мене денеска? Добро, мече, добро. Ај, седни мирно, човечки, да правиме муабет. За тоа. За шо, мо? За Ѓока, бре, будалче. А, шо да правиме муабет за Ѓока? Ами да ми кажиш кој е, шо е, каков е, шо работи, дали има пари, мобилен. Аптекарски помошник е. Леле, аптекарски помошник. Да. Аптекарски помошник? Нормална ли си ти, очи ќе живеете, мори? Затоа ти многу, многу да не се секираш. Кој ќе се секира, мори? Штуко една, кој? Вие немојте да се храните со апо и да се облекмите во кондоми. Тоа е наша грижа. А вие треба многу добро да размислите, зашто после да не касно кога ќе пукни трезилот. И ти прочита шо пиши во писмото? Прочита. Па така и ќе. И да му кажеш на ој татко ми дека срамот му е сигурен. Јасно? Ама чекај, Мариче, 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 Мариче. Врати се, врати се, врати се. Ја не можам туку така пуки све на татко ти да му кажам. Убо му рубо, јас ќе му кажам. Не, јас ќе му кажам. Немат, јас ќе му кажам. Ама ти го знаеш. Немат, јас ќе му кажам. Е, немат, јас ќе му. Е, немат, јас ќе му кажам. Јас ќе му. Јас ќе му кажам. Јас ќе му кажам. Јас ќе му. Оди, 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 оди. Ајде да те видам. Да му кажа ја! Мрсагот! Со верига се налопадавте. Ју исплане ниш дисплејов овде. Љубен. Прекини ти. Мрсагот! Мрсагот! Шо ме гледаш, бабо, мајката, не сум манџа кол сакрони. Излагај надвор. Мрш надвор. Саде скокате овде, саде врескате. Ко неко наркозани, бабо, мајката. И не можеш мир да најдеш во куќишчево. Овде дојди, бабу, бабу. Влези в канцеларија, пак и оние пај да, уау. Да видиме што е началниче, да видиме како е началниче, зошто е началниче. Заш вака началниче, заш онака началниче. Зашто не е пак вака началниче? Душа ми е извадна. Ја решив! Добре, не туку се шуњај! Ја решив! Ме преплаши, бабо, мајката. Не шуњај се така. Ја реши? Ја решив. Чуј, ево. Да чита. Чита. Строго доверливо! Полека, бре! Одма строго доверливо! Каков е овој однос кон началникот? Апанзас. Знаеш ти дека може да умре овде сега? Одма строго доверливо и мене овде. Так, пуф. И може да се удра со глата в земја. Те јасно тебе? Јасно е, господине началник. Сети ти, тоа треба нежно. Нежно треба прилагоѓавање. Јас сум многу суптилен. Знаеш ти што е еден началник, бре? Ајде, Вико, ти кажи. Еден началник е личност која при читање на факс во својата канцеларија. Седи, точак си. Ти објасна јас. Началник, тоа е нешто нежно. Мало вака не рече ко маче. Што маче? Мачето е тигар за него. Ко киче. Нежно едно. Мало. Та надвиснало со главчето вака, врабец да му прелетат, да настини. Разбираш колку е нежно? Нежно, баба, мајката ни одма ко вол, во! Еј, палек. А така. Ај сега да те видам. Според узнавањето А, шујку. и трагата досега забележана, во таа општина сега се најдува извесно сомнително лице, господине началниче. Али чу? Чув. Не са нешто чу, памти. Ќе памта. Памти. Кое носи со себе антидржавни списи и писма, господине началник. Ај, уште нешто прочитај. Антидржавни списи и писма. Дај да прочита. Антидржавни списи и писма. На. Да продолжа? Да продолжиш. Со наме да Јема ми се, бре! Било ти него! Абе, што пеш вака? Ја не знам, оти си бил певец, баба, мајката! Ја, кумо? Не, баба ми! Ништо лично, господине началниче. Ништо лично. Ништо лично. Саде службено. Урок у службе. Урок у службе. Урок у службе ќе ми рокнеше на Сони Ериксон овде. Со вибрација, бре, бој бе. Читај тука, бре. Личниот опис. Поглабоко. Личниот опис на ова лице е непознат. Добро. Единствено се знае дека е млад. Добро. Направете се што е можно ова лице да се вати. Ќе го ватиме. Од него да се одземат списите и писмата. Ќе се одземат. И под силна стража да се спроведе во Скопје. Готово. Готово. Дај. Многу тешко ова шифра. Многу. Дали ти знаеш колку е тежок овој вак сега да те опита? Бога ми, Чекај, бре, неколку, да, кај, ба, ба, ба. Ако сакаш да знаеш колку е тежок овој вакс, треба да знаеш што донесува тој. Што донесува тој, бре? Тој, Тъкнал, та пукнал. Унапредоње! Унапредоње! Кому го? Вам. Мене. Мене. Ти, бре, дали ми не се секираше за унапредоње? Ја? Ти. С краја да е. Заш? Ја не сакам унапредоње. Ја оперисан сум од унапредоње. Ја од унапредоње алергија ме ваќа, свежа. И? Ја мене, а ми речите, господине Викјо, ево унапредоње, ја ќе реча неќу. Викјо, ево унапредоње. Неќу. А што те комати тебе цело време, што си ми нешто неврозен? Те гледа, те прата. Не може однатре ми дозволи да не те опита. Еми сеа, има една мака внатрешна. Кажи, побрзо. Како да речам, ми е срам. Заш, баго, мајката, санки вчерашни сме. Ќе се жена! Браво! Сполај ти! За кого, бре, бане? Еми сеа, кога мие би станале сватошчиња. Готово! Абе! Сине! Тате! Сине! Тате! Сине мој! Тате! Не, не, не може, не може, верба, не може, верба, не може, верба, не може. Пој ракија, пој ракија чатури. Чекај, чекај, дека, чекај. Врати го назад. А, бре, ја се клекнава тебе. Клоцо. Прво и прво ти треба да ми помогнеш да вадим ова лице, после невеста дома. Добро, невестата што ќе рече? Што може таа да рече? Ништо! Кој е овде власт? Вие, господине началниче! Затоа не трошкај зелено. Ако е таква работава, мене да ми ја доверите, ја ќе го ватам. Браво! Ќе ти ја довера! Еве ти ја доверба, кажи како ќе го ватиш, на пример. Ој. Еј. Ја ќе го ватам по пришо, ќе го затвора, чорбаџи спасе. Како бре, како бре, како бре? Гојдо едно да те нарече. Зашто? Спасе ќе го затвориш, а? Заш да не го затвора, ќе го пикна малу затвор, ќе постои, што ќе му стани? Прочитај таму што пише. Не, ево ќе прочита. Како е лицето? Еми младо е. Спасе колку години има, бре? 60. Дали има сега некоја грешка кај тебе? Траска зелени, ја не знам што ми е. И јас се чудам. Срам да ви е. Срам да ти. Срам да ви е. Срам да ти. У пичку матер. У пичку матер. У пичку матер. Прекини. Не може така, бре, не може така. Прво и прво. Спасе е најстар. Најстар е. Најумен. Најумен. Бога ми, скапоцен. Скапоцен е, скапоцен. И не може така. А отвориш кај Спасе да харти неки нашите државни списи, бре, не се тоа сомнителни списи. Сеа не се сомнителни. Убо, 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 убо. Зна дека се сомнителни, ама затоа што не сакаш ти да му платиш. Неќу. Неќу, ја ти кажам. За жамуплата. За жамуплата. За жамуплата. Тоа ми е плачката од народот. Плачка народот. Ми е плачка народот. Ми е плачка народот. Плачка.